Почитувани, ставовите на Венко Заев денес се утрешни ставови на Апасиев, односно она што го вели Социјалдемократскиот сојуз, утредента го повторува политичката партија Левица. Веќе се потврдува договорот помеѓу Социјалдемократскиот сојуз и Левица за координирано дејствување кога станува збор за блокирање на новиот изборен законик. Очигледно е дека нивните ставови не се разликуваат, напротив, тие се надополнуваат. Не е случајност што и Социјалдемократскиот сојуз и Левица се противат на решението македонската дијаспора да добие полесен пристап до гласањето. Заедничка цел на политичката партија Левица и Социјалдемократскиот сојуз им е да го спречат проширувањето на демократското право на нашите иселеници и да создадат нови пречки во изборниот процес. Сѐ повеќе им станува јасно на граѓаните дека синхронизацијата на ставовите на Венко Заев и Апасиев е однапред договорена политичка стратегија. ВМРО-ДПМНЕ ќе продолжи да се залага за донесување на изборниот законик со широк политички консензус, за спроведување на реформите и за обезбедување можност македонската дијаспора да го оствари своето право на глас на поедноставен начин. Ви благодарам.